Основното училиште „Климент Охридски“ од Битола годинава на своите ученици им нуди бесплатен продолжен престој со капацитет за 200 деца. По реновирањето на просториите за престој, оваа учебна година одлучено е четири оделенски наставници да работат со децата, кои после наставата остануваат овде да работат на своите домашни задачи. Директорката Мигуловска вели дека ова е многу значајно за самото училиште и пред сѐ за децата, бидејќи добиваат поголема помош во реализирањето на задачите и разјаснување на нејасните наставни содржини. Ако минатата година имавме реновирање, односно нови простории на престојот и веќе е возможен опфат на околу 200 ученици во престојот, кој што е бесплатен, имаме четири вработени наставници од оделенска настава, влеговме малку во суштинско подобрување на работата на престојот. Веќе е направен нов распоред на работа, понатака прилагодување на годишната програма на работа на престојот врз основа на наставната програма од прво до петто оделение и на тој начин годинава веќе му овозможуваме на учениците што поголема помош на сите оние кои што се во овај престој, што поголема помош во реализирањето на домашните задачи, разјаснување на нејасни наставни содржини, значи, што поголем квалитет во реализацијата на редовната настава. Најзастапени во престојот се децата од прво до петто оделение, вели директорката, а со програмата која ја направивме годинава, ефектите од функционирањето на престојот ќе бидат уште поголеми. Од сите ги има, секако. Можеби најмалку бројни се петто оделение, кои што веќе можат и така сами да си ги реализираат задачите и сите оние обврски домашни задачи, меѓутоа прво, секако второ, трето, четврто оделение ги имаме во доволен број и мислам дека со овие измени кои што програмски ги направивме годинава, веќе ефектите на функционирањето на дневниот престој ќе бидат уште поголеми. Основното училиште „Климент Охридски“ во Битола брои околу 1000 ученици, а годинава имаше и рекорден број на запишани 140 првачиња.